Почитуван амбасадоре на Италија, господин Андреа Силвестри, почитуван претседател на Советот на општина Прилеп, господин Дејан Продановски, почитувана директорка на Центарот за култура Марко Цепенков, госпоѓа Јасмина Станковска, почитувани присутни, дами и господа. Ми претставува особена чест и задоволство да ве поздравам на отварањето на изложбата на фотографии „За прв пат“, со која се презентира фудбалската култура во различни земји во светот, меѓу кои и во Македонија. Им благодарам на амбасадата на Италија и на амбасадорот Силвестри што изразија подготвеност заеднички да го реализираме проектот тука во Центарот за култура, со што и нашите сограѓани, особено фудбалските фанови, фудбалерите, спортските работници, имаат можност да се запознаат со фотографиите на Матео де Мајда, кој учествувал на врвни фотографски изложби не само во Италија, туку и во странство. Особено е важно што сте тука со нас заедно, заради тоа што фудбалот, најважниот спорт во нашиот град, кој има долга традиција, е сакан и поддржуван од поголемиот дел од граѓаните, а не само од љубениците на овој спорт. Изложбата е прв чекор што заеднички го направивме со амбасадата на Италија за продлабочување на соработката, бидејќи проектите од овој тип придонесуваат за поголемо запознавање на македонскиот и италијанскиот народ. Се надевам дека нашата соработка, на големо задоволство од двете страни, ќе се продлабочи не само на културно и спортско поле, туку и на економско. Ви благодарам што бевте тука со нас денес и ветувам како градоначалник дека вратите на општината се отворени за реализација на заедничките проекти. Ви благодарам. Почитуван градоначалник Борче Јовчевски, советници на општина Прилеп, личности од спортската дејност на Прилеп, дами и господа, драги љубители на фудбалот. Благодарам за вашето присуство денес. Buon pomeriggio e benvenuti. Минатото лето фудбалската репрезентација на Северна Македонија за прв пат учествуваше на Европското фудбалско првенство. Првенство кое, како што знаете, го освои Италија. Неколку недели пред Евро 2020, италијанскиот фотограф Матео де Мајда и новинарот Козимо Бицарди ја пропатуваа земјава и направија серија слики од нејзините жители, особено навивачите и младите играчи, додека се спремаа за еден од најважните спортски настани во вашата историја. „За прв пат“, ова е насловот на изложбата, е дел од поголем проект за културата на фудбалот кај различните народи во светот. Тоа е репортажа која зборува за спортот, образованието и солидарноста, бидејќи тоа е тимски спорт, а исто така и за страста и идентитетот. Ова страст може да обедини и на национално ниво. Во минатите месеци видовме многу ентузијазам во Северна Македонија, особено кога националниот тим се квалификуваше за прв пат на Европското шампионат, а уште повеќе кога се квалификувавте за бараж на Светското првенство. За жал, Северна Македонија и Италија ќе го играат заедно следниот меч, што ме става во тешна позиција. Можам само да кажам, нека победи подобриот. Драги пријатели, оваа страст за фудбалот, како и социјалниот феномен на оваа прекрасна игра, целесно се рефлектира во овие слики. Слики кои патуваа низ целата земја. Тие беа во Скопје, Кавадарци и Струмица. И се објавени во меѓународни весници, како New York Times, Financial Times, Der Spiegel и други. Пред крајот, му благодарам на Музејот на современа фотографија од Милано, на магазинот Ундичи, на Фудбалска федерација на Северна Македонија, на градоначалникот на Прилеп, на Владимир Ѓузелов од мојот став, но пред се на авторот Матео Де Мајда за неговата соработка. На крајот овие фотографии ќе бидат подарени на Фудбалската федерација и спортските здруженија, а една и на вашиот град. Сликата победа. Ви благодарам.